дојде во општината, воедно да се извинам за кусото доцнење. Еве, традиционално и оваа година општина Куманово во пресрет на новата 2020 година прогласува по препорака на институцијата, значи СВР и противпожарна единица од нашиот град, најдобар пожарникар и најдобар полицаец теком на 2019 година. Сакам да истакнам дека и со двете институции имавме одлична соработка тековната 2019. Особено сме задоволни во делот и ангажманот на сообраќајот во градот од страна на полицијата и апелираме да продолжи таа интенција за позачестени контроли, особено контроли за прекршоците во сообраќајот и зголемување на недозволена брзина на движење, а воедно сме многу горди на сето тоа што нашата противпожарна единица го направи во нашиот град во тековната 2019 година, бидејќи со тие лимитирани ресурси и средства со кои што располага, со надчовечки напори сепак се справи со голем број на пожари, голем број на предизвици и спречи голем број на евентуални несреќи. Знаеме дека имавме пеколно лето и голем број на опожарувања, незапамтени до сега на овие простори, и се надевам дека следната 2020 година тоа нема да се повтори, но секако ќе ја дочекаме подготвени. Во оваа прилика сакам да ја известам кумановската јавност дека традиционално за изборот на најдобар пожарникар и полицаец се избрани пожарникарот Розе Спасовски и полицаецот Горан Величковски. Во оваа прилика сакам да им честитам од мое лично име, да им се заблагодарам за службата и во мое име и во име на граѓаните на нашата општина, да ги охрабрам да продолжат така и да бидат пример во своите колективи, за своите колеги, а исто така да ги поздравам и командирите и началниците од овие два сектори на безбедноста и сигурноста во градот и да ги охрабрам да продолжат во овој дух, да ги мотивираат сите останати припадници на овие институции да бележат високи резултати. Ние сме горди што и покрај скромните средства кои што ги имаме во институциите, сепак одржуваме едно ниво на квалитет и општина Куманово во оваа прилика, преку мене и граѓаните на општината, сакаат да ви врачат и признанија и поклони за сето она што го направивте. И сакам да ви ја честитам престојната 2020 година и престојните божични празници кои што следат, со желба за помалку работа, а поголеми резултати. Благодарам.